Знаете, ние сме имали и помал индекс на корупција, така? 66. Така. Мислите дека имало тогаш помалку корупција? Не. Не. Зато ке... да. Јас ќе ви кажам не, затоа што од таа позиција која сум работела како државен ревизор сум ги знала сите сметки какви се, што се и кој како троши, со сигурност ви кажувам дека имало и многу повеќе корупција, меѓутоа многу помалку се зборуваш за корупција. Значи, се прифати едноставно дека тоа е начин на живот, дека тоа е непишано правило и така треба. Тоа е лошото. Значи, ние сега од таа состојба да излеземе треба. Тоа е она што викаме да јакне свеста на граѓаните. Ова место за унапредување е добро што од која се отвори многу, многу, многу повеќе да се зборува за корупцијата и да бидат луѓето свесни за корупцијата, значи да бидат дека, свесни дека не е тоа така мора, некој така не треба. Е, сега и добиваме напредок и ова малце, мислам, е поохрабрувачки за мене.